Во организација на опозициската коалиција, синоќа се одржа мирен собир пред Офицерскиот дом по повод најавената продажба на истиот. На собирот присутните порачаа овој објект да се врати во надлежност на општина Битола, истиот целосно да се реконструира со финансиски средства обезбедени од буџетот на Република Македонија и повторно да се стави во функција. Хитно, неодложно, без никакви компромиси, да се обезбедат средства од буџетот на Република Македонија, истиот да се реконструира и да биди во онаков сјај, како што заслужуваме и ние битолчани, како што заслужува Битола. Потпретседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Александар Кирацовски изјави дека до владата на Република Македонија поднел барање веднаш да ја поништи одлуката за продажба на Офицерскиот дом. Почитувани присутни, јас сум политички претставник, но сум родом од Битола, живеам сѐ уште тука. Исто како и Менде, и јас моите први чекори сум ги зачекорил на овие плочки тука. Сум растел и сум се радувал во овој прекрасен град. Освен претставници од опозициската коалиција, на собирот беа присутни и граѓани на Битола, кои, како што истакнаа, се против продажбата на Офицерскиот дом, најмногу поради тоа што емотивно се поврзани со овој објект.